Европската комисија нема да му честита на победникот на парламентарните избори во Македонија пред да се изгласа новата влада и да се именува новиот премиер, изјави портпаролката на Европската комисија Маја Коцијанчич за МИА. Истовремено еврокомесарите Јоханес Хан и Федерика Могерини ги повикаа власта и опозицијата да продолжат со целосно спроведување на политичкиот договор, вклучувајќи ја и поддршката за специјалното јавно обвинителство. Русија ги приземи сите авиони од типот Туполев 154 додека не се утврди причината за падот на ваквиот тип на авион на Руското Министерство за одбрана во неделата наутро во Црното море, при што загинаа сите 92 патници и екипажот, објави Руската агенција Интерфакс, повикувајќи се на неименуван извор од безбедноста. Агенцијата ТАС пак објави дека е пронајдена црната кутија. Според деловите од авионот што се пронајдени, експертите тврдат дека капетанот на авионот се обидел принудно да слета. Американската полиција вчера го евакуирала трговскиот центар Таун Центар во Аурора, предградие на Денвер, по тепачката меѓу петмина која прераснала во масовна пресметка со полицијата. Ова е само еден од инцидентите што го одбележаа денот по Божик во САД. Исти вакви инциденти полицијата регистрирала и во Кливленд, каде според локалниот сајт Cleveland.com, полицијата морала да употреби пепер спреј за да ја растера масата. Масовни тепачки имало и во Тенеси, Њу Џерси и Северна Каролина, каде било употребено и огнено оружје.